Во годината на милосрдието, кога одбележуваме 11 века од упокојувањето на Свети Климент Охридски и кога прославуваме четврт век од независноста на Република Македонија, ја имаме привилегијата да ја славиме канонизацијата на мајката на милосрдието, нашата сограѓанка Мајка Тереза. Пред една недела, кога како претседател на Република Македонија ја предводев државно-црковната делегација на чинот на канонизацијата во Рим, ја почувствував привилегијата и честа да живеам во град што на светот му даде светица. Но кога зборуваме за Мајка Тереза, треба да знаеме како нашата сограѓанка стана светица на светот. Драги сограѓани, во животот на секој човек, на секој еден од нас, постојат нешта кои не зависат од нас. Родителите од кои ќе произлеземе, денот кога ќе дојдеме и кога ќе си заминеме од овој свет, татковината во која ќе се родиме, времето во кое ќе живееме. Така е и со Мајка Тереза. Таа се роди како Агнеза токму тука, во Македонија, во срцето на Скопје, од татко Никола и мајка Дрона, посветени христијани католици. Израсна во време кога нашата татковина Македонија сѐ уште не беше слободна. Но исто така во нивните животи постојат нешта што зависат исклучиво од самите нас, од вредностите што ќе ги прифатиме и според кои ќе живееме.